Вчера слушнавме дека се бара свикување колегиум за повторно разгледување на обвинението и евентуално ослободување на дел од обвинетите. Нема да навлегуваме во туѓи стратегии, но ќе кажеме една вистина што никој колегиум не може да ја избрише. Колегиумот може да прегледува документи, но не може да брише факти. Не може да брише пропусти, не може да брише нечии должности што биле игнорирани. Не може да избрише нечие непостапување кога тоа било прашање на живот и смрт. И токму тука, на овој дел, стои човечкиот аспект. Секој човек во таква ужасна ситуација инстинктивно се обидува да се спаси себе си или своите најблиски. Тоа е човечки инстинкт и никој од нас тоа не го оспорува. Кој помогнал, чест му и слава. Кој не помогнал, тоа е слабост на човекот, а не доказ за вина. Но тоа не е суштината. Суштината не е во кој трчал, кој се плашел, кој спасувал. Суштината е во тоа кој имал должност, а не ја извршил. Кој имал овластување и не го употребил. Кој имал моќ, а ја свртел главата на друга страна. Ако некој имал обврска, а не постапил, ако пропуштил дејствија што биле неопходни, ако постои причинско-последична врска или службен пропуст, одговорноста останува. Ревизијата е техничка процедура, не е амнестија.